Ни гледачи на двете големи трибини во спортскиот центар Борис Трајковски. Дали е причината што сепак е ова Сеха лига или можеби има и мало разочарување кај љубителите на ракометот, кај навивачите пред се на Металург по серијата од 3 порази, неочекувани во секој случај за екипата на Металург, нагости против Мешков, потоа и против Нексе и оној што најмалку беше можеби очекуван против најлошо рангираната екипа во Сеха лигата Партизан. 22-23 на гостински терен на Бањица во Белград, па реков сето тоа можеби и влијае на расположението на навивачите. Но затоа се тука ракометарите на Металург да го поправат впечатокот, да најават дека ја враќаат препознатливата победничката форма, а со самото тоа и само довербата пред она што дефинитивно е клучно за нив оваа сезона. Надпреварот против Колдинг во осмина финалето од Лигата на европските шампиони закажан за 23 март. Но до тогаш Металург ќе мора да ги заврши настапите барем во лигашкиот дел од Сеха регионалното надпреварување, а веќе по таа серија од 3 порази и не зависи се од резултатите на Металург, туку ќе треба и некој друг да одигра за екипата на Металург за евентуално Металург да се најде на завршниот Final Four турнир од 11 до 13 април во Нови Сад. Составот на Металург, забележувате, одново ги нема Вугринец и Атман. Значи голмани се Станичи Митревски, Одевски, Димовски, Пецаковски, Георгиевски, Манасков, Миркуловски, Велко Марковски, Златко Мојсовски, Никола Марковски, Циндрич, Кеджо Јоновски со број 34, Борозан на новото засилување, Мандиче. Вака ќе изгледа онаа прва постава во нападот, доколку Металург тргне во напад, секако зависно од изборот од потфрлањето. Војводина ја гледавме пред неколку дена во спортскиот центар Кале во Скопје. Го совлада Вардар со 25-23, ова идентичниот состав: Арсенич, Попов, Елезович, Веселинов, Мирковиќ, Перовиќ, Пушица, Филиповиќ, Тодоровиќ, Николич, Арсенич, Ивановиќ, Бабич, Станковиќ, Чурковиќ и Коцич со број 81. Ја видовме и стартната постава. Ако се сеќаваме на тој надпревар што Вардар го загуби во Кале, токму од шампионот на Србија, тогаш и веројатно ќе се подсетиме дека одлично издање има на надворешните позиции Лезовиќ, Тодоровиќ и Мирковиќ, надополнети со одличниот Попов на линијата. Значи една пред се прва постава на Војводина, исклучително искусна и квалитетна. Станич треба да се врати во препознатливата форма. Георгиевски веројатно да ги реализира сите зицар ситуации, а Лино Червар да најде начин како да ги врати мотивите, како да ја освежи екипата, затоа што спомена на вчерашната пресконференција дека заморот е голем проблем. Го гледаме Мирослав Коцич, дефинитивно еден од најдобрите поединци во составот на Војводина, а тука и Бојан Тодоровиќ, 23 години, игра на централната бековска позиција, и стратегот Ѓорѓе Џирковиќ, но застанав кај Тодоровиќ, еден од помладите во таа прва постава, исклучително квалитетен, знае да ја разигра екипата, а за реализација ќе биде задолжен Елезовиќ од левата бековска позиција. Пријатна атмосферата во спортско-рекреативниот центар Борис Трајковски, реков, недостасува оној препознатлив амбиент, исполнетост, барем 4-5 илјади љубители на ракометот, но во секој случај еве шанса, еве можност за оние што се тука, а верувам и за вас, почитувани гледачи на македонска телевизија, да проследиме еден убав, квалитетен надпревар и реков да посакаме Металург да се врати во победничкиот ритам, затоа што тоа дефинитивно е најзначајно пред она осмина финално искушение против дански Колдинг во елитната лига на европските ракометни шампиони. Металург ќе тргнува прв во напад, тоа подразбира дека она што го видовме во стартната постава, значи Миркуловски, Кеджо и Циндрич ќе бидат на дворешните позиции, Георгиевски, Ванчо Димовски и Манасков, тројката што ќе биде тука поблиску до 6 метри. Циндрич е лево на централната бековска позиција, почнува Миркуловски, ако многу често ќе менуваат, реков Атман и Вугринец се недостасуваат, а Кеджо ќе мора да го изнесе товарот, а барем според најавите од стручниот штаб на Металург ќе го видиме и Борозан на овој надпревар.
на тренинзите покажал дека има квалитет, дека располага со квалитет, без оглед што е млад ракометар, 20 годишен Вуко Борозан, но исклучително висока. Не успева ниту првиот напад на екипата на Металург, односно на Војводина, прва интервенција на Дарко Станич, а сега Циндрич на влез, бие Циндрич и погодува се тука чисто регуларно, ќе го запишеме првиот погодок за Циндрич и од оние информации што не ги пласирав на почетокот, само и тоа дека Милјан Весовиќ и Новица Митровиќ од Црнагора се судиите на овој надпревар. Небојша Вуисич исто така, нивни сонародник од Црнагора е на делегатската маса. Тргнуваат во организација на својот прв напад. Лезовиќ сега на централната бековска позиција, десно е Мирковиќ со број 13. Пушица почнува како лев бек, но тоа е, би рекол, може би малку и тактички. Еве сега убав удар и завршица погодува Мирковиќ, негов прв погодок за изравнување на 1:1. Реков може би малку и тактички. Ѓорѓе Ќурковиќ ги почнува надпреварите за Војводина, значи ги одмора, би рекол, оние најквалитетните или ги ротира за кога е најпотребно, кога ќе процени дека е моментот кога се крши резултатот или кога Војводина може да притисне, тогаш влегува со таа постава. Веќе го видовме тој тактички елемент во играта на Војводина над преварот против Вардар и даде резултат. Сега обид за уфрлање кон Ванчо Димовски, не успеа да прифати, но затоа тука е Кеџо да се врати и сепак да не успее да пресече. Пилиповиќ ја реализира ова брза акција и на почетокот на третата минута и носи прва предност на екипата на Војводина со 2:1. Реков, презадоволни во Нови Сад, љубителите на ракометот во клубот Војводина велат голема победа сред Скопје, полни триумф над екипата на Вардар, кој не го очекува одново со многу епитети, со многу пофални зборови за второто нивно гостување во само неколку дена во Скопје. Да видиме сега Циндрич, оби таму да се слободи Циндрич со задршка, меѓутоа добро поставен блок Мирковиќ и еве таа опасна контра оди Станковиќ, дај да биде ефикасен и така нема дилеми. Прв погодок и за Станковиќ. Зголема Војводина на 3:1. Добро поставена играта во одбраната, висок е блокот тука на централните бековски позиции. Мирковиќ, Ќурковиќ е тука, исто така и Пушица, висок ракометар, 199 сантиметри, а ова релативно ниска, со исклучок на Кеџо на десната бековска позиција, ниска постава во нападот и не може да ги навлече на 9-10 метри ракометарите во одбраната на Војводина и тука сега има мали проблеми, но да видиме. Миркуловски спушта за Кеџо, се дига на удар Кеџо и погодува. Ова е потребно да се искористи неговата височина, намалува Металург со првиот погодок на Кеџо на 2:3, а реков очекуваме во секој случај да го видиме и Вуко Борозан. На тренинзите се покажал сосема солидно, висок, 203 сантиметри, оне што му е потребно на левата бековска позиција на Металург. Во очекување секако што нема се случи барем не до крајот на сезоната на враќањето на Наумче Мојсовски, лидерот, и сега премногу оставен простор, знае тоа Пушица да го казни. Прв погодок и за него, за нова предност плюс 2 за екипата на Војводина. Почеток на петата минута беше 3:1, сега и 4:2. Ѓоргиевски накратко од некаков договор со Кеџо. Да видиме, че треба веројатно да се расшири играта, да се разлачи ова зона поставена на 6 метри за евентуално да се дојде до позиција за влеса. Циндрич ќе испушти топката, нема таму вишок за Ѓоргиевски, одново Циндрич ќе вкрсти со Кеџо. Миркуловски, одлично излегување над Миркуловски на Ќурковиќ. Гледаме со број 99. Данимир Ќурковиќ, искусен 30 годишен, добро е анализирана играта на Металург. Само да го последиме овој напад, одново неуспешна комбинација за Ванчо Димовски на линијата, но реков дека повеќето од ракометарите на Војводина, таков беше случајот и со оние од Партизан, се воодушевувале едноставно на дуелот што Металург го доби против Барселона во завршниот надпревар од фазата по групи во Лигата на европските шампиони. И велате, навистина е чест, задоволство да се игра против тие ракометари што по една неверојатна серија на Барселона и го нанесува првиот пораз, но
дојде тој пат во играта на екипата на Металург, што Војводина во секој случај ќе се обиде да го искористи. Кеџо одново обид да спушти, Пилиповиќ многу внимателен. Ако излезат оние тројца централни одбранбени играчи на Војводина нешто понапред, тогаш тука се оние да помогнат да затворат, но конечно убава комбинација за Ванчо Димовски, прв негов погодок, инсистира раковетарите на Металург во овој напад на игра на 6 метри и по две неуспешни додавања, конечно убаво спуштена топка за намалено водство на составот на Војводина на 4:3. А Војводина тргнува со Мирковиќ на десен бек, со Елезовиќ на центар и веројатно Пушица е лево. Нема причини да не биде така, тоа на почетна постава во нападот. Има овде прекршок, невнимание од Ионовски, добро што ќе има само жолт картон, заврши неговата рака во вратот на противничкиот ракометар, од тука Милјан Пушица реагира, затоа што вакви невнимателни стартови, без оглед што се без намера, знаат да бидат многу често и казните со исклучување, но добре реков што Ацо Ионовски минува со опомена, а и сепак не беше тоа кој знае каков удар. Лино Червар има доволно време до 23-ти, веќе споменав, март да ја освежи екипата. Веројатно да се вратат во оние Атман и Вугринец. Вугринец има проблеми со скочниот зглоб, иако вчера тренираше и беше најавен дека ќе го видиме на преворот против Војводина, но повторно оток на скочниот зглоб на ногата. Еве сега грешка, меѓутоа греши Кеџо, испуштува топка и ова е чиста настапна ситуација на Дарко Станич. Втора интервенција на Станич и тоа против еден од најискусните или условно најискусните, но најквалитетните секако Страхиња Станковиќ. Еве го штеднаш Станковиќ, чиста зицер ситуација, Станич втора успешна интервенција го одржува Металург на минимална негатива. Еве го Металург во позиција да израмни по ние 1-1, по кој на два пати Војводина имаше плюс 2. Кеџо комбинација со Миркуловски, обид за влез на Миркуловски, диагонала за Манасков, меѓутоа претходно прекинат играта, под прекршок беше Миркуловски, предизвикува воодушевување на балканските простори својата храбра игра, одново беше во еден таков налет без многу размислување. Циндрич и само остативата штета. Убаво се дигна на шут Циндрич, добро што сега и сепак успева таму да прифати и да реализира Ќурковиќ за нова предноста, 5:3. Данимир Ќурковиќ, реков 195 сантиметри, 30 годишен. Тоа е главно поставата која го изнесува товарот, иако реков Тодоровиќ ќе го видиме во секој случај во игра. Арсенич добива многу поретко и помалку шанса, меѓутоа кога треба да се одмори некој од оние носители на играта на дворешните позиции, тогаш и тоа е во игра. Одново два разлика во полза на екипата на Војводина. Металург му напад, Миркуловски чист лес и тука нема дилеми. Ево првиот гол за Миркуловски, намалува на 5:4. Нема да форсира Војводина. И тоа е екипа која генерално знае да го троши времето во нападот, но исто така знае и во одредени фази на надпреварот да одигра и брз центар, едноставно да постигне лесен гол. Попов сега за момент. Еве ситуација на влеса и успева да погоди Николич, прв погодок и за него за 6:4. Не функционира, беше таков случајот и на надпреварот против Партизан, што Металург го загуби со 23:22. Не прими Металург многу погодоци, 23, меѓутоа прими 13 во второто полувреме. А токму во првото полувреме најзаслужна за она водство на Металург од 15-10 беше одбраната, функционираше безпрекорно, а потоа едноставно попушти концентрацијата во одбраната, па реков примија 10 во првото, 13 во второто, постигнаа само 7 гола. Одново Миркуловски на влеса, овој пат внимателен е Пилиповиќ. Има фрлање од 9 метри, Ванчо Димовски. Одново Миркуловски, препознатлива игра 1-1, да видиме може ли сега Миркуловски. Повратна за Циндрич, Кеџо. Пилиповиќ е внимателен, еве сега можност да оди акцијата лево, но Миркуловски завршува. Очекуваше Манасков топка и мораше да има тука проигрување. Едноставно се извлече Станковиќ напред да затвора кога Циндрич беше во налет,
И еве го тој момент кога требаше да биде спуштена топката за Манасков, но сега убавка Цепелин, атрактивен погодок за Манасков, прв негов погодок за 5-6. Меѓутоа веднаш обитна Војводина да врати, има тука прекршок, ќе останат шампионите на Србија. Во овој напад ќе биде жестоко во завршницата на српскиот шампионат. Многу екипи, меѓу кои Војводина, секако тука е Партизан, пристигнуваат такви информации од Металопластика дека посакуваат да стигнат до шампионската титула или барем до второто место, да обезбедат настапа во СХ лигата. Велат дека тоа е за нив вистински предизвик, дека имаат екипа, имаат квалитет да го направат тоа. Меѓутоа сега доста пасивно оди овој напад, ќе мора да се завршува, подигната раката на судиите, кој и одземена топката. Доцнеше со овој удар Мирковиќ, нема да биде забележан по годокот, иако Војводина се сеќават и против Вардар на неколку пати вака, кога е позакана на пасивен напад, знаеше токму Мирковиќ да упати удар низ зоната и да погоди сега Ѓорѓе Ќурковиќ, тренерот на Војводина, реагира на судиската двојка Весовиќ и Митровиќ, дека требале да имаат малку повеќе трпение, меѓутоа беше веќе јасно прекината играта кога го упати Мирковиќ ударот и јасно е дека Металург сега добива напад за изравнување. Циндрич, ево го навлез Циндрич, ја префрли топката од едната во другата рака и сега реагираат и од клупата, но и на коментарите на теренот од екипата на Металург, имајќи предвид дека мораше да се има повеќе чувство, немаше престап, немаше, иако сега Весовиќ покажува дека Циндрич направил престап кога е упатил топката и постигна погодок, но требаше да се има повеќе чувство, беше свирен фаул, а не престап. Ево сега Миркуловски прекрасно. Убав гол на Миркуловски. Втор за изравнување. 12-та минута од првото полувреме, 6-6. До сега Војводина го диктираше резултатот, но еве го Металург со мини серија, поне 6-4 се врати, изравно на 6-6. Сега треба да се притисне во одбраната, повлечен Коцич со број 12, Перовиќ ќе оди на голот на Војводина, тоа не го следиме, но искусен е Перовиќ, како и Коцич, практично се врстници по 32 години, најмлад е Арсенич, тој помалку добива шанса на голот. Еве сега еден ролинг, Николич, односно Мирковиќ малку и претера на ваков начин да се мина крај Јоновски, е премногу оптимистички, но сепак изнудува прекршок за уфрлање од линијата од 9 метри. Мирковиќ за Тодоровиќ, тој е сега во игра, има ли можност за Елезовиќ? Не, но затоа убава комбинација, добро движење на ракометарите на надворешните позиции за топката во голот да ја спроведе Станковиќ, знае многу често да удвои на линијата од 6 метри и носи предноста, одново од гол разлика на екипата на Војводина, 7-6. Ѓоргиевски за Геджо, Циндрич и Миркуловски ја формираат бековската тројка во нападот на екипата на Металург. Подоста нешто и за состојбата на табелата во СХ лигата, за евентуалните шанси, што се сведени, би рекол, на теорија, да се обезбеди пласман меѓу 4 екипи што ќе одат на Final Four во Нови Сад. Кеджо спушта Димовски, отвртување прекрасно. Убаво Кеджо се дигна на шут, но прекрасно ја спушти оваа топка и изравнува на 7-7. Ево тој брз центар, но брзо се вратија и ракометарите на Металург, кој е нешто добро, тоа е што не се менува многу, иако и во една ваква ситуација Велко Марковски и Јоновски се постојано тука подготвени да бидат извршени тие замени. Ванчо Димовски и Миркуловски напуштаат играта во одбраната, реков Јоновски и Велко Марковски постојано се на линијата од 6 метри да не дозволат лесен гол за Војводина. Да видиме, ево го Јоновски, има жолт картон. Ова беше чист, коректен, ракометен, машки старт, но треба и да биде внимателен, затоа што мислам дека следниот судијата може и да го казнат. И сега одново под закана на пасивен напад Мирковиќ погодува. Втор негов погодок, попушта во тие моменти концентрацијата. Еве центар брз за екипата на Металург, не е тоа вообичаено во играта, истрча Манасков, но не заврши. Ја врати топката назад да бидат извршени замените. Миркуловски и Ванчо Димовски се враќаат во игра. Никола Марковски алтернативата, да видиме што е причината, ќе мора да се интервенира на подот и штета што
Иако сум тука во близина, не може да го слушнам Чурковиќ. Мислам дека се обрати со зборовите, нема смисла да се повредиме. Иако не забележа дека е кој знае колку лизгаво на тој дел од теренот, но во секој случај треба да се подготвени максимално условите за игра. И од тука ова кратка интервенција. Перовиќ реков на голот на Војводина. 8-7 има српскиот шампион предност, а одново сега е запрена играта. Ванчо Димовски остана без дрес. Оние жестоки дуели, па веднаш упатен таму. Ќе остане Ванчо Димовски за момент на клупата. Никола Марковски реков е негова алтернатива на овој надпревар. Еве добива шанса Никола Марковски да искористи пред се својата височина во дуел со Чурковиќ и евентуално дојде до позиција Манасков. На вес Манасков, прекрасно, на прва, високо горе Манасков, фантастичен погодок. Втор гол за израмнување на 8-8, брзаат сега и коментарите на Војводина. Реков, не е тоа нивна карактеристика во играта, но затоа убава комбинација на линијата, не погодува Николиќ. Нова интервенција, број 3 на Дарко Станич и одново еден зитер. Предмалку сеќавате како му влезе во шутот на Станковиќ, а еве сега одново една слична ситуација, 1-1, меѓутоа феноменален Дарко Станич. И треба поддршка, доста израмнето, влеговме веќе во втората половина од првото полувреме. 16-та минута во тек 8-8. Мирковиќ, Елезовиќ запрена играта, што е сега причината жолт картон за Велко или за Никола Марковски. За Велко го гледаме во кадарот. Тодоровиќ сега на позиција централен бек, Елезовиќ лево, Мирковиќ десно. Тоа е она постава што знае да даде резултата во нападот на екипата на Војводина. Елезовиќ бие и погодува Елезовиќ. Ова се тие убави, коректни комбинации на ракометарите на дворешните позиции на Војводина, а потоа и знаат да се дигнат на удар, да упатат прецизно. Токму една школска акција на бековите на екипата на Војводина, што дава резултат, даваше и против Вардар, но мислам дека анализата е направена и дека ќе треба може да се одигра пред се на плеймейкерот на Тодоровиќ. Одбрана 5-1, но тоа е сепак работа на стручниот штаб на екипата на Металург. Рана фаза, Миркуловски убаво втрча Миркуловски на 6 метри. Трет гол на Миркуловски за ново изравнување. 9-9 на почетокот на 18-та минута. Миркуловски е дефинитивно во овој период лидер во составот на Металург. Ќе потсетам само, беше на ефикасен 7 погодоци и против екипата на Партизан, или практично 1/3 од сите оние што ги даде екипата на Металург. Елезовиќ нема овој пат позиција за удар, но треба да се биде внимателен. Беше под прекршок, Велко Марковски туркаше, потука Мирковиќ изнуди прекршок, иако биеше непрецизно. Погледаме Кеџо, 204 сантиметри од Нексе, 25 годишен, на голот на Војводина. Коцич се враќа откако Перовиќ и не успеа да фати, ама баш ништо откако влезе во овие 7-8 минути во игра. Спуштена топката на линијата, меѓутоа таму Николиќ, Зора Николиќ не успева да прифати оној ракометар кој пред малку беше во налет 1-1 против Станич и не успеа. Да видиме, Велко Марковски се жали на повреда. Ево го тој момент. Мали проблеми со рамото, ќе му биде укажана лекарска помош, а интервенцијата на Станич, која нема да ја броиме затоа што беше прекината играта. Да видиме, ќе мора веројатно, така е, ќе мора Велко да оди надвор од игра. Поздравен со аплаузи, реков во овие моменти, може би околу 1000 гледачи во спортска рекреативен центар Борис Трајковски. А Вуко Борозан влегува во игра. Поздравени Вуко Борозан, новиот ракометар во редовите на Металург. Обид одново да се проигра на 6 метри, неуспешно. Ниту таму пак Пилиповиќ успева да спаси. Ево го Борозан, прв контакт Борозан и сега бие преку голот, но има прекршок за 7 метри. Невнимателен старт на Тодоровиќ и добро е што Борозан не е повреден. Го гледаме со број 17 Бојан Тодоровиќ, а прв удар од 7 метри.
Против Партизан, 4 реализирани од 6, поеднаш Оилевски и Манасков не успеа, за потоа Оилевски да влезе во оваа серија. Сега Циндрич ќе отвори. Бие Циндрич и нема гол. Не знам колку ќе го бележиме како интервенција на Коцич, но повеќе би рекол Циндрич успеа да го погоди противничкиот голман по средината на голот. Во секој случај нереализирана убава шанса за водство подолго време. Од 7 метри останува 9:9, а почеток на 20-та минута од надпреварот. Тодорович, комбинација со Елезович. Одно таму има овде прекршок, нема дилеми. Фаулираше Кеджо, без оглед што реагира кон судиите. Меѓутоа еве добива и опомена. Дека не сме да зборува, да гестикулира, затоа што може да биде казнет. Продолжува нападот на екипата на Војводина. 10 минути, 30 секунди до крајот на првото полувреме и конечно успеваат да спуштат топка на 6 метри. Овој пат да сочекаа судиите Николич да ја упати топката кон голот, да го запише својот втор, а 10 погодок за екипата на Војводина за водство 10:9. Сега остана и Никола Марковски да се жали на повреда. Ќе потсетам, Војводина е квалитетна, искусна екипа. Нема голем ростер, значи ротацијата не е кој знае колку присутна во нивната игра. Стигнаа до третото квалификацијско коло во купот на ЕХФ, беа елиминирани од Скијерн, додека како шампион на Србија настапија во квалификациите или неквалификацијскиот турнир за пласман во групите. Ја совлада Алпла, меѓутоа загубија од моторот да Запорожје 24-36 на тој квалификацијски турнир, па ги продолжи настапите во ЕХФ купот и таму не останаа долго. А сега да видиме, одново се дига Кеджо на удар, меѓутоа бележиме интервенција, имаш тука престап, затоа ќе остане Металурка во напад, кога Чурковиќ ја прифаќаше топката. Беше внатре во полето од 6 метри, па Металурка добива нов напад, а инаку меѓу време понови одбранет удар од 7 метри. Коцич стигнува и до втората успешна интервенција. Миркуловски, обит, убаво за Никола Марковски, бие, има 7 метри. Сега протестираат постојано и српските ракометари кон црногорската судиска двојка, но имаше овде прекршок над Никола Марковски. Уште еднаш таа ситуација. Пред малку не успеа Циндрич, затоа сега Гоце Оилевски знае да биде ефектен, смирен при изведувањето на удари од 7 метри. И имаше можеби Коцич одно од топката, но ќе го запишеме првиот погодок за Оилевски. За ново изравнување, 10:10, што вели часовникот, 22-та минута, ево тек максимално изравнето. За нијанса и резултатот тоа го говори. Војводина во мала резултатска предност, постојано гол до 2, но еве го Металург сега не дозволува да се одлепи одново, иако тоа беше мала разлика екипата на Војводина. И одново убаво спуштаат на линијата од 6 метри, треба тука да се затвори тој простор. Николич сега беше под прекршок. Го гледаме 22 годишниот Зоран Николич. 9 метри уфрла во игра. Елезович. Пушица е одново во игра на дворешните позиции. Токму сега Пушица за Елезович и се извлекува Пушица и успева да погоди. Втор гол, лесно реализираат бековите на Војводина. 11:10, одново гол предност. Кеджо со Ѓоргиевски. Комбинација, мал договор меѓу Миркуловски и Циндрич. На линијата е Никола Марковски. Миркуловски кружи топката, он е препознатлив, класичен напад на екипата на Металург, но нема простор сега за влез на Манасков, иако доби на брзина движењето на топката. Кеджо, сега Ѓоргиевски од спротивната страна и штета. Штета само во десниот дирек на голот на Коцич, а брза акција на спротивната страна и феноменалниот Станич не дозволува
Елезович да реализира. Сега наспротивната, да видиме. Георгиевски ролинг, чиста позиција и погодува Георгиевски. Прв гол за Георгиевски, четврта интервенција на Станич, 11 спрема 11. А ќе го искористи своето прво право на тајмаут тренерот на екипата на Војводина. Да слушнеме што забележа Ѓорѓе Ќурковиќ. Sve znamo šta radimo, god se nam se priključuje, samo verujte i ovo da ih kaznimo. Morate da obračunate neke stvari, da nam uzimaju na silu. Uzimamo kriterijum, pa oni igraju duže napad, nama skraćuju. To znači da će nam trebati brzi, da će nam trebati 9, da će nam trebati Vorša brzi. Samo koncentrisan ovde u odbrani da ne primamo sa sredine. Tako, nema veze što se pronašao, učemo svaki put na nogu. Ajmo, Слушнавте забелешката на тренерот на Војводина. Повеќе се однесуваше на судиите дека им го скратуваат нападот, значи според неговата проценка многу побрзо Весовиќ и Митровиќ ја дигаат раката сигнализирајќи пасивен напад кога Војводина е пред голот на екипата на Металург, па од тука ќе се обидат да ја забрзаат таа своја игра во нападот. 11-11, 24-та минута во тека во спортско-рекреативниот центар Борис Трајковски во Скопје. Реков, минимално исполнета салата, но да веруваме дека со победа Металург ќе ублажи онаа горчина што им нанесе пред се на неговите навивачи со трите порази во серија од цеха. Особено болен оној од последно пласираниот состав од екипата на Партизан во Белград. Елезович обид сам да заврши, меѓутоа имаше тука и чекор повеќе. Ќе се врати Војводина на 9 метри. Уфрла Николич. Попов е и натаму резервиран на клупата. Ќе добие веројатно шанса. Елезович, Пушица, меѓутоа успева да одземат ракометарите на Металург. Одлично таму, пожртвувано Борозан. Ќе напушти играта со Јоновски. Миркуловски и Циндрич се враќаат во игра во нападот на екипата на Металург и еве по подолго време само поглед кон движењето на резултатот, практично самиот почеток Металург немаше до сега по оние 1-0 водство. Еве сега реков во финишот на 5 минути и 40 на секунди до крајот на првото полувреме шанса да поведе со 12-11. Циндрич на скок погодува. Втор гол на Циндрич, 12 спрема 11. Треба и Циндрич да стекне самодоверба и тој практично ги искористи истите зборови кога дојде пред месец во екипата на Металург, како и Борозан, а игра заедно во екипата на Карловац, дека е чест да се игра во составот на Металург, да се има стратег како што е Лино Червар и дека ќе направат се да ја оправдаат довербата со нивниот ангажман. Реков, треба и да добиват многу почесто шанса да се подигне и само довербата. Кајнев Елезович, одлично поставен блок. Токму Борозан заедно со Јоновски ја користат својата височина. А Јоновски 197, Борозан 3-4 см плюс, пета интервенција на Дарко Станич. Што е свирено, ќе биде топката вратена кај Дарко Станич. 12-11, 4,5 минути крајот. Георгиевски надвес погодува. Меѓутоа, да видиме, Миркуловски имаше таму незгоден контакт. Ќе го запишеме вториот гол за Георгиевски. Водство до 13-11. Но се, веројатно со Миркуловски, тоа е најважно. Сеќавате се повреди некаде во средината на второто полувреме и во Белград со спортниот центар Бањица, па не можеше без оглед што во тој момент беше најдобар поединец во составот на Металург, но откако и тој излезе од игра, едноставно Металург не беше моќен да стори нешто повеќе во нападот, потука само 7 постигнати погодоци во второто полувреме. Сега на Влеса многу храбро Станич брани, но има удар од 7 метри. Фаулирал. Дали е тоа Кеџо? Го гледаме во кадарот Пушица, тој беше фаулиран. Еве го уште еднаш стартот на Кеџо над него, прв удар од 7 метри.
Со број 8 Елезович оди на линијата, иако и Станковиć знае да изведува удари од 7 метри, меѓутоа Елезович отвора со погодок. Втор гол за Елезович. Намалува на 13 спрема 12. Прв воопшто за екипата на Војводина од 7 метри, 3 минути 15 секунди. Имаше Металург плюс 2 и одново е во напад за да достигне идентичната предност. Циндрич, сега Циндрич е на централната бековска позиција, Миркуловски е лево. Кеџо, фаулиран. Пушица врши огромна работа во одбраната на составот на Војводина. Миркуловски обид да дојде до позиција, се обиде да отвори Никола Марковски простор за влез на Миркуловски, меѓутоа доста цврсто, моќно делува одбраната на Војводина. Кеџо, Миркуловски од прекршок, имаше тука контакт од Ќурковиќ, нема дилеми, односно од Николиќ, простете. Ќурковиќ брани лево, Николиќ на позиција десен халф, Манасков, нема тука простор за удар, но има чекор повеќе. Доцнеше со испуштањето на топката Манасков и од тука е Војводина во позиција да се избори за изремнување. 2 минути 15 секунди. Сеќи се решава јасно е во второто полувреме. Станковиć влегува во игра на десната крилна позиција. Ево го, иако прифаќа топка надворно, го гледаме на десен бек, но ќе смени многу брзо. Иако сега таму е Ивановиќ, не знам колку Станковиć може да помогне на оваа позиција, но веројатно за некаква ротација и сосема солидна поиграна комбинација, што со погодок ја завршува Пушица и тоа трет за ново израмнување 13 спрема 13. Практично двајца крилни играчи беа внесени во игра, едноставно да внесат малку немир во одбраната и се тоа даде резултат, се создаде простор за влез, што Пушица го претвори во ново израмнување. Циндрич, Кеџо, Миркуловски, на влеса Миркуловски, многу храбро, уште еднаш прекрасно изнуди фаул за 7 метри од Ивановиќ. Тоа ќе биде трет удар од 7 метри. Еднаш Циндрич не успеа, потоа Ојлевски погоди и сега да видиме, нема дилеми дека повторно Ојлевски ќе оди на линијата. 1 минута и 11 секунди. До крајот на полувремето останува Мирослав Коцич на голот, а Гоце Ојлевски во втор обид и одново успешен. 2-2 за Ојлевски од линијата. За 14 спрема 13 се игра доста ефикасно. Реков, треба Металург да притисне во одбраната ако сака комплетен пресврт и секако 3 бода во сека регионалното надпреварување, што нема да му гарантираат ниту мирна завршица на лигашкиот дел, уште помалку пласма на Final Four, затоа што Мешков и Вардар се во подобра позиција. Металург е пети со 25 бодови, 3 помалку од Вардар, дури 5 од Мешков. А на 9 овде во оваа сала, значи внедела, Металург ќе го пречека составот на Мешков, но реков и со една таква победа ќе се изравни само со Вардар. Металург ќе остане, односно Мешков ќе остане на плюс 2. А после Мешков гостува против Нексе во Нашице или во каде Нексе ќе го игра тој надпревар, а во завршното коло дома ќе игра со Партизани и ова е прекрасен погодок. Прекрасен погодок, многу силно, квалитетно упатен овој удар од Тодоровиќ, негов прв гол за 14 спрема 14. А на спротивната страна добро е што враќа екипата на Металург преку Никола Марковски, прв погодок и да видиме ќе има исклучување за Мировски. 15-14, 2 секунди практично на семафорот остануваат. А еве го овој старт на Миркуловски, па ќе го нема минута и 58 секунди на почетокот на второто полувреме, а да видиме едно проигрување и удар, тоа ќе биде идејата. Пушица најверојатно ќе се дигне на скок, иако тука е и Тодоровиќ, Пушица е повисок и мислам дека тој ќе се обиде.
Ajde da vidime što po ovaj mini blok. 2 sekundi na semaforot. Definitivno će se obidati, iako strategot na Vojvodina sovetува da se upati udar, znači uslovno će go narečam nizonata, i to Todorović da prihvati topka i vednaš da bije. Niska topka ko golote na Stanić, zato što i zabeležuvate 23 rakometari na Metalurg se postave nivo blok, другите mora да внимават на проигрување лево или десно, и сега што се случи, во меѓувреме истекува тие 2 секунди, значи останува само ова уфрлање од 9 метри практично и без оглед на ова што беше кој Металург го реши во своја полза, но минимално против првакот на Србија Војводина со 15 спрема 14. 16 коло од сеха регионалното надпреварување, во кој Металург влегува со императив победа по серијата од 3 порази, пред се за враќање на самодовербата, за враќање на победничките патеки. Само ќе подсетам пораз од Мешков, од Нексе, од Партизан, 3 гостувања, 3 пораза против Војводина во есенскиот дел од СХ лигата, ќе го наречам. Металург славеше во Нови Сад убедливо со 30 спрема 24, но работите се сменија. Угринец и Атман одново не се на располагање во екипата на Металург поради повреди. Дојде до мал пат, како што истакна стратегот на Металурзите Лино Червар, поради заморот на екипата. Па од тука победата е потребна, реков, за враќање на убеденоста во своите можности и уште повеќе за она што предстоја, тоа е надпреварот кон што е се насочено практично во таборот на македонскиот вице шампион од 8 на финалето во Лигата на европските шампиони против составот на Колдинг на 23 марта. Ќе подсетам уште еднаш, Металург одигра 5 средби за 12 дена. Еве сега уште еден дуел. Секогаш тешки овие средби покрај тоа што се главно и релативно против пониско рангирани екипи во СХ регионалното надпреварување, но реков токму фаворитската улога, моќта, сите европски резултати што ги има Металург и Вардар патем во изминативе сезони, едноставно се мотив повеќе за сите екипи кои играат против нив да го дадат најдоброто од себе, да го излечат максимумот, особено што и Партизани Војводина се подготвуваат за завршницата на домашниот шампионат. Станич брани Георгиевски во контра и нема гол. Само 7-ма интервенција на Станич, прва во второто полувреме. Останува 15-14, сега полуконтра на спротивната страна, Пилиповиќ на влез погодува. Втор гол, еве како Војводина знае да казни. Изравнување на 15-15, почеток на второто полувреме. Во спортскиот центар Борис Трајковски, скромна е посетеноста. Инаку Вардар гостува на Ловчен в четврток во рамките на ова 16-то коло. На 9 март ќе бидат одиграни 3 средби во СХ лигата, Нексе Партизан, Металург ќе го пречека овде Мешков Брест, додека борат на домашен терен против фаворитот и екипата која практично веќе обезбеди настап на Фајнал Форота, Татран од Прешов. Манасков за Георгиевски, во спуштена топка таму за Никола Марковски, убава комбинација, Циндрич нема гол. Штета се беше овде брзо изведено, но Коцич ја бележи третата успешна интервенција и веднаш полуконтра. Чирковиќ очекуваше на линијата од 6 метри, Елезовиќ премногу размислуваше, па од тука ништо од евентуално реализирање на оваа брза трансформација на екипата на Војводина со брз погодок и преземање на водството. Во поголемиот дел од првото полувреме Војводина имаше предност, но најголемата на неколку пати од 2 разлика. Металург фати приклучок, изравни и поведе. Еве сега добра игра во одбраната. Манасков ќе завршува сам, Манасков навлез погодува. Предгол на Манасков 16 спрема 15. Гол предност.
И сега убаво таму испилотира една соло акција, неверојатно. Ивановиќ, прв гол за изравнување, 16 спрема 16. Тоа се оние периоди во играта на Војводина кој споменав го користат брзиот центар и веднаш попримен гол. Минуваат на половината на Металург и во случајов стигна до лесна реализација со првиот гол на Младен Ивановиќ, 31 годишен ракометар кој беше во Вардар во сезоната 2008-2009. Циндрич ќе завршува, погодува. Пред гол за Циндрича, 17 спрема 16, за разлика од надпревар во Белград. Меѓу екипите на Партизани и Металург сега се игра доста поефикасно. 15-14 беше на полувремето, а ќе подсетам во Белград Металург имаше 15-10, но потоа пат во второто полувреме. Една за среќа лесна повреда на Миркуловски, лидерот во составот на екипата на Металург. А реков и ќе подсетам уште еднаш за оние наши гледачи кои се подсучуваат подоцна. Угринец беше најавен, но одново проблем со скочниот зглоб, одново се јави оток и без оглед на вчерашниот максимален тренинг, денеска едноставно никој не сака да ризикува. Ќе биде Ренато и тоа како потребен за оние надпревари од Лигата на Европските шампиони против Холдинг двомечот. Еве нова интервенција, Станич немаше среќа. Осма интервенција на одбиената топка во раците на Николиќ, трет погодок за изравнување, 17 спрема 17. Понекогаш среќата е составен дел од спортот, многу почесто е потребна во спортот, а Војводина ја имаше. Па по оваа интервенција на Станич, топката право во раците на Зоран Николиќ, кој и носи изравнување на екипата на Војводина. 5-та минута од второто полувреме во тек. Миркуловски навлез, запред, Никола Марковски фаулиран. 9 метри. Циндрич, Миркуловски и Кеджо се на надворешните позиции. Така практично и стартуваше во напад екипата на Металург. Кеджо погодува. Втор гол за Кеджо, 18 спрема 17. Период на игра гол за гол. Металург е постојано во блага предност. Сега брка Војводина, постојано изравнување. Елезовиќ, нема простор. Уфрлање за Николиќ, има 7 метри. Има 7 метри и исклучување за Борозан. Само ќе подсетам, Миркуловски беше исклучен во финишот на првото полувреме. Сега еве го и новиот ракометар во дресот на Металург. Младиот 20 годишниот Вуко Борозан од екипата на Карловац. А втор удар од 7 метри. Елезовиќ одново. И уште еднаш успешен Елезовиќ. 2 од 2 има од линијата. Вкупно трет гол за него за ново изравнување. 18 спрема 18. Значи ги споменав престојните надпревари во СЕХА регионалното надпреварување. Во очекување на барем пред неколку дена сигурна победа над Партизан, екипата на Металург требаше пласманот на Фајнал Фор да го решава во директен дуел со Мешков на домашен терен, што веројатно и не би требало да представува проблем, но тој пораз од Партизан значително ги намали шансите. Манасков сега, Манасков од бековска позиција, знае вака, за 19 спрема 18 со својот четврти гол. Па реков сега ќе е потребен пораз на Мешков Брест или евентуално на Вардар, па Металург тука да ја побара својата шанса за евентуален настап на турнирот на недовите 4, што реков ќе биде одржан во Нови Сад во средината на април. Елезовиќ за Николиќ. Прекинате акцијата. Гледате Зоран Николиќ, многу борбен. Нема е лесно со Кеджо и со Јоновски. Тука се придодава постојано и Никола Марковски, зависно дали е лево или десно. Кружиот напаѓач на Војводина. Елезовиќ на скок. И застанав за момент, се истркала топката крај левиот директор Станич. 9-та успешна интервенција, останува 19 спрема 18. Може ли Металург до плюс 2? Малку гледачи на убава атмосфера, се забавуваат, односно гледаат сосема солиден ракомет. Се навикнавме некако барем во СЕХА лигата да бидат доминантни нашите екипи, иако оваа сезона и воопшто не е таква.
Истече казната, Кеджо се враќа во игра, комплетна екипата на Металург, еве го токму Кеджо со топката. Циндрич ќе завршува, меѓутоа бие непрецизно Циндрич. Само ќе потсетам дека Вардар има 5 порази, 1 нерешен исход, а Металург 4 порази и 4 надпревари ги заврши Реми, без победник. Тоа говори дека оваа сезона не се доминантни нашите представници во сека регионалното надпреварување, или евентуално можеби дека и конкуренцијата е поизрамната, но мислам дека сепак Металург и Вардар имаат таков квалитет за релативно, ако се иземат можеби Мешков, Татран и Загреб, да се прошетаат низ сека лигата. Реагира публиката затоа што уште еднаш Весовиќ и Митровиќа покажуваат на линијата од 7 метри. Трет обид ќе биде тоа на Елезовиќ, дали и третиот успешен. Ќе видиме, Станич останува на голот. Елезовиќ и ево Станич, едноставно сочека. Но одбиената топка во аут, како и да е, останува Металург со оваа минимална предност, 19-18, а сега ќе мора Војводина да врка израмнување на потежок начин. Со напад, не од линијата од 7 метри. Пушица за Филиповиќ, Елезовиќ. Одново Пушица. Настана Малко Николиќ. Во дуел со Ацо Јоновски. 9 метри. Николиќ, едно крстување, да видиме ќе одат веројатно на некоја поинаква акција, нема многу простор за влез. Елезовиќ, одново се врати на линијата од 6 Николиќ, но добро чуван. Едноставно Кеджо и Јоновски се држат за рака, нема Николиќ шанса да мине, а Станич одлично ја покрива првата статива. 11-та интервенција на Дарко Станич. 10-та минута од второто полувреме од тек. Станич нанижа веќе 5 интервенции во овие 10 минути и тоа е тоа. Сега треба подршка малку и во нападот на екипата на Металург за евентуално во пресрет на завршната третина од надпреварот Металург да направи поопиплива, поизгледна предност. Но нападот има проблеми без Атман и Вугринец, затоа Миркуловски. Четврти погодок за Миркуловски, 20 спрема 18. 40 минути мина. Еве плюс 2 за екипата на Металург, која поведе само со 1-0 на почетокот, па се до 26-та минута, кога за прв пат направи плюс 2, со една мини серија. 13 спрема 11, 3-0 серија. И еве сега одново 20 спрема 18. Одбраната заигра. Го опишавме сето тоа во претходните неколку напади на Војводина, кога прекрасно функционираше одбраната и сега Станич немаше среќа. Немаше сега Станич среќа, имаше оваа топка, но сепак заврши во мрежата. Ќе го запишеме за Пушица четвртиот погодок. 20 спрема 19. Не се предава Војводина, нема ни да очекуваме такво нешто. Реков, потребни им беа овие средби за неверојатно подигнување на самодовербата во пресет на плейофот во српскиот шампионат, каде што атакуваат на шампионската титула Миркуловски, но да видиме одново еден непријатен пат, дали контакти во лицето на Миркуловски. Ќе го запишеме петиот гол, така е во носот. 21 спрема 19, води екипата на Металург, а еве уште еднаш имаше тука многу некоректен старт. Не одеше на раката на Миркуловски, туку директно во неговото лице. Судиите тоа мислам дека не го санкционира. А уште 50 секунди игра соиграч помалку екипата на Војводина по исклучувањето на Ќурковиќ. Отука обид за соло акција. Не успева да мине Мирковиќ. Корпулентен, силен ракометар.
Mirković. Уште еден жесток старт, но продолжува нападот и сега Пилиповиќ на без погодува. Трет гол на Пилиповиќ. Не знам дали го слушнавте, Червар упатени критики до Ѓоргиевски по овој влез, вели што правиш, кого чуваш? А дефинитивно Пилиповиќ не беше чуван во оваа ситуација. 21:20. На спротивната страна одбрана на Арсенич, откако Коцич и Перовиќ речиси не одбранија ништо. Коцич 3, Перовиќ ниту една интервенција. Сега најмладиот добива шанса. 20-годишниот Арсенич ја бележи првата успешна интервенција. Мина казната за Чурковиќ, но ќе оди надвор да се комплетира она постава во нападот на екипата на Војводина. Имаат проблеми дефинитивно со добро организираната игра во одбраната. Кеџо се вклопува. Тука и Борозан главно добива шанса во одбраната. Беше под прекршок Николиќ, без обид што публиката реагира. Но еден жесток дуел одново со Ацо Јоновски. Ева таа ситуација ќе ја видиме уште еднаш. Еве го Јоновски, забележувате. Иако имаше тука обострано држење, останува Војводина во напад. Убав погодок, одлично се излече на удар Пушица. Сега тој повлекува, петти гол за него за изравнување, 21:20. Имаше 20:18, 21:19 Металург, но малку потешко оди во нападот, реков, без двајца клучни ракометари. Нема да го заборавиме, ниту на Момче Мојсовски, но тој е веќе подолго време отсутен, а и ќе биде, а Металург ќе биде сосема поинаква екипа со враќањето на Атман и на Вугринец. Оби да биде спуштена топка кон Манчо Димовски, неуспешно. Има 9 метри, но остана еден од ракометарите на Војводина да се жали на повреда. Па од тука краток прекин на мечот. Задоволно да подсетам дека од 11 до 13 април завршниот турнир на добрите 4 во Сеха ќе биде одигран во Нови Сад. Андреева и Барамовска, двете наши истакнати ракометарки. Јасно не се пропушта ваква шанса, особено кога практично ќе кажам, ракометот е целиот живот, да не се биде присутен во спортскиот центар Борис Трајковски, да се видат на дело колегите од машката екипа. Се е во ред, продолжуваат превод, туфела Манчо Димовски. Кеџо Миркуловски, па Циндрич. Циндрич нема простора за влез, иако таму се обиде да отвори Ванчо Димовски. Манасков за Кеџо, добро движење. Ѓоргиевски, меѓутоа одлична интервенција на Арсенич. Втора. Реков, Арсенич е најмлад од голманската тројка. Перовиќ и Коцич по 32 години, 12 години е помлад Арсенич, но еве го, сега тој одржува екипата на Војводина, која доаѓа во позиција да поведе одново, доколку реализира во овој напад. Пушица лево, Елезовиќ на централната бековска позиција, десно Мирковиќ, значи од онаа бековска постава што даде резултата против Вардар. Тодоровиќ денеска добива помалку шанса. Манасков одлично сега во одбраната, не дозволи таму лесно Пилиповиќ кој се уфрли на втор пикер. Го гледаме 27 годишниот Александар Пилиповиќ, игра крило, но и тоа како висок, 190 сантиметри, да видиме дали е се во ред со Мирковиќ. Иако очигледно ќе му треба малку време и простор да се консолидира на клупата. И заморот го прави своето, и веројатно имаше и некаков контакт. Па од тука повлечен од игра, а влегува со број 31 на Станковиќ на таа
desna bekovska pozicija, kako rekao Stanković najčesto igra na krilo zajedno sa Ivanović, no vidimo jedna akcija koja Stanković odigra dobro, to je igrana kombinacija so dve desni krila praktično, no сега Ivanović se ufrli na vtor piker, no mora se završava Elezović i Stanić brani. 12. intervencija na Darko Stanić, ostanuo 21-21, 46. minuta ovo tek. Keđo sočeka pogledna, odi nadvor za Cindrić da Glezevo igra i Borozan. Zato odi nadvor Keđo, iako se začudi za moment Cindrić, mu nedostасуваше jednostavno rakometarna nadvoрешната позиција со кого да проигра, па поглед након клупата во очекување Борозан да дојде, тоа на невообичаена десна бековска позиција. Ванчо Димовски бие, нема да броиме интервенцијата на Арсенич, затоа што под прекршок Димовски ја исфрли оваа топка. Ќе оди сега Миркуловски десно, Циндрич на центар, а лево онаму каде што и Борозан може да даде најмногу. Мојсовски на местото на Георгиевски, по ние две промашување Георгиевски, ево го сега меѓу посредината на голот Борозан, трета интервенција на Арсенич. И веднаш Елезович во полуконтра, диагонала на крило и тоа добра, квалитетна, но нема погодок од Ивановиќ. Ловот успешен, но ударот непрецизен. Да видиме сега. Еве налети конечно Борозан. Прв гол на Борозан. Поздравен со аплаузи за 22 спрема 21. 47 минути се играат веќе. По кадарот е Арсенич. Станич, 12 интервенции на спротивна страна. Пилиповиќ. Пушица сега се излекол лево. Со број 17. Еве го Тодоровиќ во игра, го барав неколку пати. Пушица, Елезовиќ, Тодоровиќ удвои на втор пикер, па затоа со двајца бека остана. Обите низ зоната, одличен блок поставен од Јоновски. Манасков, сам Манасков до крај. Пети гол за Манасков, 23 спрема 21. Очекуваше ли некој дека против Војводина вака публиката ќе поздравува секаков атрактивен потек и гол. Металург барем до пред 15 на дена вареше за огромен фаворит. Но еве Војводина има 7 метри од Миркуловски веројатно. Или Мојсовски не беше извлечен на време. Ќе видиме, но во секој случај судиите покажуваат на 7 метри. Ево го Миркуловски, ево го и Мојсовски. Реагира Лино Червар. А тоа ќе биде трет удар од 7 метри. Лезовиќ не успе затоа што Станич го одбрани неговиот удар, а сега Станковиќ. Реков тој е вториот избор и обично тој почнува да ги зеде ударите од 7 метри. Премногу размислуваше, но сепак погодува Станковиќ, трет негов гол, прв од линијата. Трета за екипата на Војводина од 4 обида од 7 метри за 23 спрема 22. Почеток на 49-та минута. Ќе биде овде возбудливо до крај. Војводина нема да се предаде, бидете сигурни во тоа, нема ни причина зошто. Иако врзава неколку победи во серија, ракометарите на Војводина пофатија приклучок на 6-то место со 21 бод, доколку совладаат Металург, вела тука сме блиску. Но и сепак многу далеку да бидеме реални од Final Four, што токму тие ќе го организираат. Има прекршок. Повој удар на Борозан. 9 метри, Ванчо Димовски за Циндрич. Стигнува поддршката. Миркуловски обит да одигра 1-1 таму, но затворија двајца ракометари на Војводина. Борозан, одново Миркуловски, спушта за Ванчо Димовски, прифаќа и штета. Мислам дека Арсенич не играше со оваа топка, но за малку превисоко во пречката Ванчо Димовски, а на спротивната страна Елезовиќ казнува. Елезовиќ казнува, ние видовме забавената снимка. Да видиме сега Елезовиќ, четврти погодок, втор од игра за ново изравнување, 23 спрема 23. Реков, без оглед што една постава го изнесува товарот во текот на сите 60 минути во екипата на Војводина. Уште еднаш обидот на Елезовиќ, феноменалниот погодок, немоќен Станич, но
се надминуваат себе си ракометарите на Војводина. Понаа победа во Скопје која одекна во Србија и на балканските простори и до максимум ја дигна само до вербата ракометарите на Војводина. Ванчо Димовски, гол број 3 за ново водство, 24:23. И сега грешка. Не успео да спаси Пилиповиќ, може ли полуконтра Циндрич, што е судено. Заврши Циндрич, немаше намера овој пат. Мора тоа да го констатираме. Заврши едноставно Циндрич во телото или ќе видиме на забавена снимка, може би и во коленото на Мирковиќ. Немаше намера кај Мирковиќ, но беше тој контакт, судар доста силен, па ќе му се укаже лекарска помош на Циндрич. Штета, беше Металургка во убав налет за ова контра. Еве го тој момент уште еднаш, така колено со колено. Иако Мирковиќ еве ги раши раците коректно, значи немаше апсолутно никаква намера. А да видиме дали е се во ред со Циндрич. Можеше ова контра да оди во друга насока. Дали ќе остане Циндрич на теренот, поздравен со аплаузи, довие околу 1000 гледачи. Ќе остане Циндрич, цврста градба е ова момче. Лука Циндрич, 20 годишен. Играше во Сењи, во Огулин, а заедно, реков, едно време и со Борозан во Карловац. Оттаму дојдоа и двајцата, со тоа што Циндрич 30 дена пред него. Циндрич за Миркуловски. Еве сега налет непрецизно, имаше прекршок, нема дилеми, фаулираше Пушица. Ќеменува не е задоволен од играта на Борозан, па Кеџо ќе се врати во игра, ќе оди десно, па сега одново трансформација. Циндрич ќе мора на центар, затоа што тешко е дека Кеџо ќе организира играта. Циндрич. Малку се мешаат редовите во ваква ситуација кога сред напад се менува. Миркуловски ја испушта оваа топка, 24:23. Тргнува Војводина, Николич, чиста ситуација и завршува. Четврти погодок за Николич за изравнување, 24:24 во 52-та минута. Не се менува ништо, неизменично. Едните па другите +2. Се враќаат и едните и другите, за да влеземе во завршите 8 минути и 40 секунди со максимално изравнет резултат. 24:24. Кеџо, Миркуловски, Циндрич. Манасков е лево. Одно од Циндрич, може ли сам да завршува? Ова е негов вообичаен влеса од левата, ја преместува топката во десната рака, а сега не погодува, но зато изнудува четврти удар од 7 метри, 2 реализирани од Ојлевски. Откако во првиот обид Циндрич не успеа, его Гоце Ојлевски се подготвува. Кеџо и Миркуловски, него следите тој разговор, таа конверзација, но Миркуловски е лут. Вели, мораш да ме гледаш. Каде оди проигрувањето, додавањето, но потребно и време Кеџо да се прилагоди. Погодува Ојлевски, 3 од 3 од линијата. Нова минимална предност, 25:24. Војводина не брза сега. 8 минути до крај, знаат дека сега секој напад е битен и дека секој кикс, техничка грешка, може да ги чини пораз. А практично играат 52 минути сосема солидно, да не кажам одлично, според рейтингот на двата клуба. Тодороvić, Елезовиć, Филиповиќ очекува проигрување, но него следи сето тоа. Тодороvić и прави пробивање. Едноставно силуваше, форсираше непотребно. Казнете за тоа. Тодороvić, реков, Филиповиќ беше едноставно сам. Миркуловски на влез, ево го Миркуловски. Шести гол за Миркуловски, 26:24. Има многу до крајот, но свесен е Ѓорѓе Ќурковиќ дека не сме сега да дозволи +3 за екипата на Металург. Оттука го користи своето право на тајмаут. Има и на уште 2 минути до крајот, евентуално во оние завршни 5. Како су почели, они ќе тако заврши. Али морамо да наđemo снаги против овога. Значи, ајде да со широко одлачење да пробаме сега. Широко одлачење лево. А иначе, успорите ритам и напади овог Кеџо. Пусти лопту или ти
napadni ga sa povratkom. Nije, slobodno hrabro, nije bilo probijanja. I nastavi odbranu da ne smemo po sredini, da ih teramo da bude šut sa krila. Imaju 2 šuta sa levog krila u 55 minuta. Ajmo još malo, ajmo još malo! Верувам дека разбравте, значи во напад да се одигра на Кеџо. Тука чувствува Ѓорѓе Ќурковиќ дека е слабоста во одбраната на екипата на Металург, а во напад односно во одбрана да не се дозволува влез на 6 метри од бековските позиции, едноставно да се дозволи топката да оди на крилните позиции, па тука ако може нешто да спаси и Арсенич, значи да дозволат повеќе простор за шутеви од крилата на Металург. Да видиме. Најнапред треба да се тргне на Кеџо. Еве таа ситуација, тргнува Тодоровиќ, меѓутоа фаулиран, долги раци има Кеџо, тешко дека ќе се мине крај него толку лесно, но игра 1-1 и веројатно обите на Мирковиќ да изнуди некакво исклучување, ќе видиме. Сега Николич оди токму и тој кај Кеџо, да отвори евентуално простор. Николич е меѓу Кеџо и Јоновски. Елезовиќ и одново сега за Николич спуштена оваа топка на 6 метри, но Миркуловски и Јоновски затвораат, не дозволуваат. А реков Мирковиќ овој пат се реши да асистира. Добра игра во одбраната, сето тоа го апсолвира она што се претпоставуваше дека во напад ќе го игра екипата на Војводина. Елезовиќ, може ли? Не, греши. И сега дали имаше овде прекршок, мислам дека овој пат Јоновски реагира со право. И имаше тука дуел со Николич, но Николич беше далеко од прифаќање на ова едноставно лошо исфрлена топка. Ево тој момент, забележувате, далеку беше Николич од сето ова. Безовисно беше задржан Елезовиќ. Кеџо сега се извинува, имаше контакт, но судиите овој пат малку и прогледаани из прсти, но и го оставија доволно долго составот на Војводина во овој напад. Па кога не успеа да завршат со погодок, тогаш Металург тргнува 26-24. Дадели Металург сега гол, мислам дека тука е крајот за надеждите за Војводина и повтор пат за само неколку дена од Скопје да се врати со целиот плен, со 3 бода. Циндрич. Миркуловски, одново Циндрич, 1-1, има Манасков на влез, погодува Манасков. Шести погодок, 27:24. Серија од 3-0 за екипата на Металург од 52-та минута. Сега грешат под притисок ракометарите на Војводина. Јасно име. А сега и Лино Червар ќе го искористи своето право на тајмаут. +3 и јасно е сега ќе треба да се смири играта, се одигра оној долг, досаден, бесконечен напад. Да го слушнеме Лино Червар. Слушај сада. Имamo tri razlike. Znači, to je vječnost. Držati loptu, faule, padat, čekat, razumiješ? I čekat ne padne koncentraciju još unutra. I ne isključenja imati, na loptu smo ne preduboko da te isključe, ali na 8 metara stojiš, nemamo gustoću. Znači, igrači 2, 3 i 4, 2, 3, 4, 5 imali anticipaciju, radi kod petica, a 2, 3, 4 blizu. Razumiješ? Slatko, smajaj, da nema, da smo obrana jedna cjelina, a ne da se razdvaja. Токму на што го претпоставивме. Нападот треба да трае цела вечност. Од друга страна во одбрана излезена е зоната на Металург на 7-8 метри и затоа повара Червар. Внимателна игра. Значи да се задржи густината без оглед што јасно е сега оној радиус кој се брани или таа линија што треба да се одбрани е многу подолга, но ќе треба да се придода тука и Златко Мојсовски, значи да се одржи таа непробојност во одбраната. Ево го тој напад што ќе трае долго, барем 30 на 40 секунди. Миркуловски, меѓутоа интервенција на Арсенич, број 4. Дојде Миркуловски до позиција да упати удари ако се лути Червар. И сега чиста ситуација, Чирковиќ добива на 9, односно на 6 метри, втор погодок за него, намалува на 27:25. -2, 26-та минута е во тек. Има доволно време. 25 минути и 35 секунди игра во второто полувреме.
Rekao, on je +3, treba da bidat garancija i mislim i na temu дека се, доколку Металург не направи уште еден кикс или дозволи сега да мине без погодока и овој напад, тогаш Војводина одново ќе ги врати шансите и надежите. Миркуловски запрем, се оди на прекршок, јасно е да минува времето, а дали ќе се стигне до зицер ситуација, до чиста завршница, останало да видиме. Циндрич сега за Кеджо, може ли Кеджо? Бие непрецизно. Непрецизно Кеджо и еве таа опасност, 2 нереализирани напада, што може да бидат казнети. Нема простор за влез таму на Ивановиќ, за среќа Елезовиќ бара блок од својот кружен нападјач. Малку на сила, обид на Мирковиќ, како во транс го игра овој надпревар, истрошене, реков серија надпревари, почнувајќи од оној Вардар, па го победија и Ловчен. Ракометарите на Војводина со 25-23 дојдаа по таа убава серија и овде во Борис Трајковски за нова победа. За сега се на -2 од тие нивни желби, иако и бот ќе биде секако голем успех, меѓутоа зошто да не? Втор погодок за Тодоровиќ, 27-26, еве како брзо се топи предноста. Беше 27-24 на 5 минути до крајот. Сега мини серија од 2 гола, се враќа екипата на Војводина. Има доволно време, 2 минути 45 секунди. Консултација меѓу Червар и Станич и едноставно Станич ќе оди да одмори, иако беше сосема солиден 12 интервенции. Поздравен со аплаус Никола Митревски. Знае тој да биде творец на пресврт и сега овој гол е злато вреден. Златко Мојсовски од една многу тешка позиција успева да погоди за 28-26. Дали ќе вратат домаќините, односно гостите, простите? Не, затоа што Елезовиќ избрза. Еве уште една таа ситуација. Контакт, одлична одбрана на Никола Митревски. Прва за него нововистински момент. Споменав, знае ова момче често да биде творец на пресврти, кога е најпотребно, кога ќе добие шанса да искористи. И еве токму тоа го прави. Го остава Металург на +2 на минута и 45 до крајот. Сега гол веќе дефинитивно значи и победа, меѓутоа нема. Затоа што Арсенич е бележи петата успешна интервенција. Ќе остане екипата на Металург во напад, но минува времето, сега и тоа е многу важно. А да видиме, Лино Червар одново, веќе споменав, на 3 секунди пред оние 5 минути го свика тајмаутот, а сега еве го уштеташ. Слушај, кod Pasine ne smete dati loptu krilu, nego 3 beka igraju. Jer ako daješ loptu krilu je Pasine, ostavi loptu. Oko, samo ovaj čas idi umjesto njega, umjesto tebe. Ti udari se u dvojku, ja ću trojku da blokiram, Vukoš šutaš. Da, ti, ali gledaj ovako, on će stati između 2 i 3. Ti podbacuješ na trećega, a ti pucaš preko njih. Može. Jesi čuo? Široko, odmah. Preko treće, preko mene. Preko 2 i 3 skače. 3-4, ajde. Значи тоа е акцијата, Ванчо ќе застане меѓу 2 и 3, тоа се позиции во одбраната на Војводина, да отвори простор за евентуално да се упати удар од 9 метри. Топката треба да оди со комбинации на надворешните позиции меѓу бековите, доколку се проигра крило, тоа судиите ќе сметаат дека е веќе обид да се забави нападот, да се реализира пасивна игра и да видиме сега, еве шута, меѓутоа не успева Кеджо. Седма успешна интервенција на Арсенич, а на сутијата страна Станковиќ погодува по четврти пат, намалува на 28 спрема 27. И одново влегуваме во максимално неизвесен финиш на точно 60 секунди, 59-та минута измина. Почнува 60-та, уште еднаш погодокот на Станковиќ, а Металург ќе арчи време. Нема друго.
Меѓутоа, треба да бидат свесни нашите ракометари дека Весовиќ и Митровиќ ќе овозможат барем 50 секунди и за противникот. Кеџо, Циндрич, има ли можност? Циндрич погодува и тука е крајот. Ево Циндрич, четврти погодок на Циндрич за 29 према 27. Брзаат ракометарите на Војводина, но минува и времето. Запрено е сега. Имало таму контакт, Циндрич остана на подот, ќе се интервенира, но 25 секунди. Од 9 метри ќе продолжи нападот на Војводина, ќе биде ова дефинитивно тешка победа на екипата на Металург, неочекувано со противникот рангот на Војводина, но реков, најважно е да се забележат блудовите кои немаат многу влијание за пласма на Final Four. Реков, ќе мора да чека кикс на некоја од другите екипи, пред се на Вардар и Мешков Брест, да видиме сега. Не успеваат ниту во оваа ситуација. Митровски стигнува до втората успешна интервенција и се е тука јасно 29 за 27. Мала брканица по теренот и да видиме опит со звукот на сирената. Победа на коментарите на Металург 29-27.